Овозможено од Меркур Македонија. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Ние сме во хотел Лимак, вие сте на Телма. Денешната тема е прашањето. Кој е денес вистинска звезда во земјата? Имаме ли такви и кои одличителни белези ги поседуваат? А ке прашам и, дали ставањето знак еднаквост помеѓу звезди, јавни фаци и популарни личности ја прави целата каша во која не се знае ниту која е страда, ниту која е вреден, ниту која е успешен, ниту која е квалитетен? Дали ако некој е популарен, автоматски си го задржува правото да мисли дека е поумен, поквалитетен и подобар од другите или дека е некој фактор во земјата? И кој му го дава правото, медиумите или народот? Живееме ли сите денеска во некој селебрити филм? Исто така ќе прашам и, дали денеска е многу лесно да станеш популарен без при тоа да вложиш труд, напор или да имаш некаков талент? Тој важи за еден од најхрабрите млади модни дизајнери на македонската сцена. Неговите дизајни ги носеше Јелена Карлеуша, а ветар во грб за да успее добил после реченицата. Додека децата ми смејуваа, мајка ми ме убеди дека ми љубоморат. Оти сум роден да бидам звезда. Златко Јовановски. Тој од Австрија, како звезда на операта во Грац, реши да се врати дома во Скопје. Од октомври официјално е професор на Факултетот за музичка уметност, доцент, магистер, бас и баритон. А него ќе го прашам, дали е најтешко да бидеш звезда во собствениот град? Иван Наумовски. Единствен е неповторлив. За себе вели дека е брутално искрен. Многу транспарентен, многу јасен и не е мистичен лик. Уште како средношколец бил бунтовен, па бегал од часови од естетски причини. Неговата планетарно позната реченица «Ке ми пукне душата, драги гледачи», го направи моден критичар, од чии коментари на многумина им се тресат гаќите. Сергеј Варошлија. Викаат дека стануваш вистински славен кога твоето име и презиме ке ги надрасне сите проекти и сите емисии од кои си била дел. Неизе тоа и се случи. Да ја немаше, ке требаше да ја измислиме. Храбра е, величарка е, искрена е, емотивна е, а бога ми и дрска е кога треба. Најчесто го говори јасно и гласно тоа што другите го мислат, а го преќутуваат. Мија Костова. Дали сте задоволни од најавите? Да, абсолютно. Задоволни сме од најавите, само што јас не знам, не знаев дека реченица да ми е планетарно позната. Да, планетарно. Али се надевам дека ќе да, да, е, е, и тоа ќе го докажам. Да знаеш. Да прашам, дали во студиово имаме звезди? Ако имаме, нека дигнат рака. Има, јас сум звезда. Отлично. А можеш да одјавиш емисијата. Готово. Добро, останатите се чувствувате како звезди или? Па јас може, јас да почнам. Може, може. Јас сметам дека не знам што е звезда и не знам на која тема треба да правиме муабет кога доаѓаме од Македонија. Живееме во Македонија. И сите оние кои што ги пишуваат новинарите или порталите како звезди, сметам дека не се звезди, затоа што за да си звезда треба да имаш многу зад себе и треба да живееш еден сосема поинаков живот. Ако си популарен, не значи дека си звезда. Ако си славен, не значи дека си звезда. Ако си познат по нешто, не значи дека си звезда. Во Македонија сметам дека ниту еден нема третман на звезда, заради тоа што, да речеме, просто и едноставно, за мене звезда е она која што излегува од блес, ја пречекуваат папараци, ја пречекува нели, кола која што ја носи до некаде. Кај нас звездите обично се возат во некоја смрдливо такси, која ќе ти падне сега, боже мој, не е ни до... Чекај, само што почнавме. Стој! Еве се да звезда ме прашуваш. Добро, Сергеј, тебе те доживуваат како звезда, тоа го потврдувам. Дали ти се чувствуваш како звезда или чекаш некој да те прогласи? Не. Не можам да се чувствувам како звезда, дека се чувствувам како јавна личност и како некој лик што го препознаваат на улица, од какви да е причини, сепак позади мене имам 30 годишна кариера и повеќе. И сум научен да живеам, да ме прознаваат така, меѓутоа тоа не ме прави звезда, исто ќе се сложам и со Мија, заради тоа што Македонија во овие 30 години независност не успеа да направи звезда. Апсолутно не успеа. Кратко. Не знам дали ќе биде кратко, али доаѓам од време, сите сте помлади тука,
кога што југословенско време, пошто ви веројатно сте биле тогаш мали, ми ја знам што правела на распадот на Југославија првата половина на 90-тите години, се борела со хиени и била вокална и гласна за да биде ова што е денеска. Не знам на која возраст ти, не знам си фаќала може воздух со кеса и си играла или си тркала каменчиња за прачка. Некој на такво ли ти личам, фала ти многу. Мала си била, тоа сакам да кажам, тоа е многу одамна. Јас знам што значи југословенските ѕвезди. Од југословенските ѕвезди за мене две се останати, што се многу почитувани надвор освен тука, Калиопи Владко Стефановски. И ново настаната да ѕвезда Тоше Проевски, која што имаше перфектен менеджмент. Заради тоа што Лилја Петрович знаеше како да се создава се создаваат ѕвезди. Така да мислам дека во Македонија нема ѕвезди од истите причини што ги кажа Мија, заради тоа што низ овие 30 години ни една јавна личност не работела до тој степен да го заслужи. Епитетот за дека е селебрити или дека е ѕвезда, дека сме сите познати или дека не знаат. Затоа и сме у студио, заради тоа што луѓето не гледат и не знаат, сме. Ама дека сме ѕвезди, далеку било. А кога ќе има ѕвезди у Македонија, не сме. Добро. Да слушнам таму како е. Обично операта, нели, генерално, и од секогаш важела како некаков престиж. Така да, дали вие, кои што сте дел од операта, се чувствувате дека сте привилегирани или пак имате некакви правила на однесување кои што ве ставаат на некакво повисоко ниво? Па не би рекол искрено дека во нашето општество, односно во Македонија, ние сега имаме ѕвезди во класичната музика, освен Симон Трпчевски, кој што навистина направи една феноменална светска интернационална кариера и кој што секаде ја представува Македонија на начинот на кој што она навистина заслужува и треба да биде представена. Би ја спомнал исто една од моите колешки со која што имам настапувано на неа, имам делено сцената Ана Дурловска, други ѕвезди вака, има луѓе кои што имаат да интернационални кариери, ама сепак не би рекол дека менталниот склоп на општеството во кое што сме. Не сакам да бидам погрешно сватен, ова не е ништо лошо, но стамно живееме во држава каде што културата на класичната музика не е толку јасно изразита во нашава социјална структура во овие 25.700 квадратни километри и едноставно да си даваме ќе си земам себе си од овој муавет, но да им давам чест на некои луѓе да ги нарекуваме ѕвезди во класичната музика, реално освен Симон Трпчевски кој што има феноменална на светска интернационална кариера, јас не би рекол дека во класичната музика има некоја ѕвезда. Но би сакал да наздравам со една јавна личност и една ѕвезда сега во моментот. Добро, нека едно здравје. Таму имавме пријава за ѕвезда. Златко, зошто ти си ѕвезда? Ја се чувствувам како ѕвезда, ја не се чувствувам среќен како ѕвезда, се чувствувам како крал на модата у Македонија и пошироко, заради тоа што сметам дека имам worldwide светски успеси кои што никој не ги имал ни после 30 години ни после 50 години работа. Ја лани прославив 10 години од мојата прва ревија и 7 години со моето ателие и сметам дека за овие 7 години напор на работа имам достигнато многу што со Холивуд, што со Vogue, што со реви во Кина, во Лондон и слично, шоурум во Лос Анджелес и во Лондон, пак ќе напоменам, и облечени луѓе во светот како Ава Макс или како Јелена Карлеуша, Цеца, Драгана Мирковиќ кај нас во на балконот. А кој станува збор за ѕвезда кај нас во Македонија, ја морам да кажам за на моја голема жалост, ја немам ѕвезда со која што можам да работам, ја немам ѕвезда на која што јас сум фан, за да ја сакам неа да ја облечем или да ја сменим, заради тоа што никој од нашата естрада, никој не е инспиративен, никој не е различен, никој не е храбар. Ако ќе спомнем дека они треба да бидат голи или дека треба да бидат украсени, они после тоа прашуваат, а кај тоа после ја ќе го носим? Ја одговарам нигде. Така значи, ја не шием капути за да вие си ги износите 3 сезони или да се стоплите 5 лета, извини, 5 зими. Ја шием нешто што е вау за да ти изгледаш на сцена вау. И тоа се костими кои што ти треба да вложиш во нив како инвестиција за да изгледаш вау. А ако не сакаш, ти си седиш дома и нема да бидеш ѕвезда. Сакам да те прашам, значи со 3 збора, ако треба, да ми опишеш како се облекуваат јавните личности кај нас. Како би било тоа? Досадно. Извичник. Да. Добро. Ама што е тажно што нашите ѕвезди немаат за каде да се облечат. Имаме ли ние некој настан? Може да се измисли настан, нека се снима за на Reels, за на Instagram, нека биде секој ден интересни на Instagram. Не мора да иде оне секој ден на ред карпет. За да правиш нешто на Instagram константно и за да имаш константно некаков
контент на TikTok за да ти мене ми креираш, мора да ме знаат луѓе во и од друго место некоја, мора да има некој настани, мора да сум, не знам, пејачка позната. Не можам јас да живеам од тоа дека треба во креации да си правам TikTokови по дома. Да, ама јас зборам за естрада, односно за пејачи за естрада, и глумци. За естрада имено, немаме да. Каде, немаме каде да се покажеме како естрада, еве од аспект на немаме естрадата... фестивал како што треба, немаме искрено сега да правиме муабет, би бил ти задоволен твој костим да излезе на Макфест со онаа сценографија? Мене, ја не би бил среќен, јако ќе ги видим, и сум видел до сега мој костим и на Макфест, ќе ќе да ужасно и не изгледа ниту вау, ниту блескав, исто така како што лича на фотосесија во Лос Анджелес. Така именно. Во прашање се парите или во прашање тоа, леле, што ќе речат за мене сега кога ќе ме видат? Не се во прашање парите, него е во прашање, леле, што ќе каже комшиката или леле, знаеш дека имам дечко и следна сезона ја треба да се мажам. И шо? И шо? Или кога они главно се плашат од тоа тумач, а усред не знаат дека тоа што е тумач тоа продава. Ти можеш да си тумач за тоа што си на сцена, за тоа што си пејач, за тоа што си актер. Не може да е тумач твојата комшивка која што работа у некој маркет. И нели треба таа да биде тумач? Би сакал нешто да ве прашам, на пример во Србија имаме безброј звезди, еве да кажеме. Го имаме Новак Ѓоковиќ, ги имаме Цеца и Елена Карлеуша. Бум звезди интернационални, што значи на Балканот жарат и палат. Е сега, како ние да одредиме кој е тука, дали има нивоа на звезди или пак има нивоа на држави во кои што звезди, да речеме во Македонија на пример, Сергеј, Мија, Златко и треба да бидат на некој начин звезди. Значи звезда е некој кој што од најмали години па до постарите генерации на 20-тите, 30-тите, 40-тите средновековни луѓе и понатака додека се стари, не знам, баби и дедовци, кои што веќе им ги знаат и мијата, презимињата ги знаат како изгледаат, како се однесуваат. Мислам дека терминологијата е малку страшна. Зборот звезда тежи многу. Точно, ние сме јавни личности, меѓутоа немаме прилика да станеме звезди овде. Зошто? Заради тоа што од старт немаш повеќе од три продавници кои што се fast fashion брендови и на пример овде во Македонија не можеш да купиш Louis Vuitton чанта, нели? И не можеш ни да направиш соработка со таков бренд. Значи немаме пазар. Значи немаме ниту пазар, ниту пари, ниту немаме пазар. Значи сепак тоа се како државата, такви ти се звездите. С ким си такав се? Па може да се каже, може да се каже, да. Јас пак морам да се вратам назад во времето, 20-тиот век. Апропо ова што го кажува и Златко и Мија и Иван. Дали има нивоа на звезди? Дефинитивно има. Имаш A-листери. Тие се звездите, уствари. Тие worldwide, кога нечие име го знаат и во Кина, и во Индија, и во Европа, и секаде. Тоа е A-листер звезда. Ние тука имаме балкански звезди, регионални, многу познати. Се навратам наназад. По распадот на Југославија или сите земји околу нас, сите направија звезди. Лепа Брена е звезда од Југославија, да кажем. Така. Тереза Кесове е звезда од Југославија. Така. Северина е нова звезда. Да. И Елена Карлеуша е нова звезда, респект дола. Бугарите имаат нивни звезди. Грците. Кога почнав ја да работам со Косово и со Албанија, немаа патишта. Сега они имаат звезди. Светски. Значи, до нас ли е, сакаш да кажеш? Каде сите отидоа? А ние, кај останавме? Зошто е тоа така? А сум сведок, кога се случуваше и се раѓаше македонската естрада, и кога излегоа еден куп на изведувачи, изведувачки, бендови, Јовани Јованови, Маги, Ребеки, значи имаше една Маја Панчева, Вукичевич, значи имаше една експанзија тогаш, во која што излегува и некои талентирани, кои што можеа да бидат звезди. И што се случи? Епа, што се случи? Може никој не рискираше со нив, или? Ама невозможно е никој да не успеа од менеджмент, лош менеджмент. Добро. Затоа што не можеш секој да има Лилја Петрович. Стравото тоа што ќе кажат другите. Тоа е најголемиот проблем. Да, мислам дека така е нас, да. Што ќе кажат другите? Заради тоа што нема да именувам за кого станува збор, може ми да именувам е Гајле. Потенцијална македонска јавна личност која што своевремено беше онака сериозно популарна, поготово надвор, сум патувал и сум соработувал скоро со сите. На летен фестивал во Будва, каде што има море, има преубав амфитеатар, и она има фустан до земја. Она пред настап го фаќа го шиеш лицот сама да ни го дувнел ветерот. Мене што се тоа што јасно. Речат, мене другите. Ми костим па ти си забављачица, извини Златко. Ти забавуваш народ. Значи чим си перформер, чим си пејач, чим си глумец, тебе ти спаѓа у
работна обврска, ти кога излезеш на ред карпет, или на фестивал, или на премиера на филм, или што и да е, ако си од естрадата, ако не од... Од шоу бизнес генерално. Да. А, тебе ти е обврска да ги забавуваш тие луѓе. Тие дошле да те гледаат. И платиле карта да ти за го гледаат деколтето, да ти ги гледаат гаките, шлицот, да. Или што и да е. А од друга страна, медиумската поддршка, што ние од една страна за среќа немаме папарацо култура, од една страна за среќа, меѓутоа папарацо културата, квази папарацо културата, како сакаме да крстиме, дел од шоу бизнисот. Порталите, новинарите се неедуцирани, повише ги интересира и ги прават политичарите и бизнисмените и судиите звезди, што е за мене срамотно. Тоа, значи... За мене е срамно јас да дознаам за Иван сега. Јас се осекам дека мене ми е срам. Дечкото има сериозна кариера, почитуване надвор, а јас дознавам за него кога го добивам на листа на гости. Значи, сепак... Срам ми е, извини Снеже, срам ми е кога од кај Мија на стори ќе видам девојче што игра во Болшој театар. Балерина, а никој да, не знае. Срамно е кога било кој од нас има светски успех. Ни еден портал нема да напише ништо. Тоа сакам да кажам. А ако со Мија излеземе или пиеме или седнеме или некој падне или се увредиме, секој ќе го превземе и ќе го напише истото. Значи, да, за добро, јас многу често... Медиумите ги прават звездите, сакате да ми кажете, дека они се виновни значи, за тоа, кој е популарен и за тоа, кој па, е реално, да, јас многу често се срамам од насловите кои излегуваат конкретно за мене поврзани, кои што се извадени од, не од контекст, туку од стори се прави наслов, кој што мене ми е срам да утворам да го прочитам. Мислам, од типот ми е излегла во ГТ. А никој не кажува дека мислам, ми има... Стварно, не битна има кампањи вест, со работки со светски брендови, никој не го пишува тоа. Ама не само тоа, и во тоа ми е излегла во ГТ, ја ви гарантирам дека вие ќе најдете сигурно неколку печатни грешки, не само во насловот, туку и понатака. Мене лично тоа ме нервира. Значи, некој ако има завршено некој факултет, мислам, најмалку што треба е да биде писмен, реално, да пише на кирилица и да биде писмен. Посебно ако некој сака да биде новинар, без разлика во која бранша е, дали е шоу бизнис, дали е политика, дали е, мислам, не е дозволиво, луѓе. Како рече Сергеј, ѓаволот е во деталите, така? Така. Добро. Е, сега, Мија малку спомна со инфлуенсерите и така натаму, меѓутоа мене ми се чини дека во денешно време вредноста се мери по бројот на лајкови, по бројот на споделувања и по бројот на тоа кој колку е виден. Мислам дека и од тука може да се црпи тоа дали имаме погрешна вредност за тоа кога некој е звезда. Затоа што порано се знаело, нели мора да издадеш песна, па мора да се појавиш некаде. Многу е чудно. Меѓутоа, што... лајковите даваат ли таква некоја лажна вредност? Лајковите може би не, но гледаноста, ајде така да кажеме, колку е посетен, не знам, некој лайф, некој видео, колку пати е споделено што си го направила, си го кажала или небитно. Но, многу е важно да се знае дека денеска и глупавоста е на цена, односно можеш да бидеш популарен во најмала рака на Инстаграм, ако правиш мајмун од себе, а едноставно не си свесен за истото. И многу често сме сирџиска нација која што нели намерно заследува и гледа за какво глупирање се работи. И тука ти расте популарноста точно и е многу лесно да станеш популарен денес со мајмунлаци особено. Така што не мора да си нешто врвен во својата професија за да бидеш популарен на Инстаграм или така, на социјални мрежи. Иван, колку фоловерс имаш на Инстаграм, многу ме интересира. Абе, јас имам во фон да ме разбудат. Сигурно неколку другите тука. Мислам значи, около 2 или 5000, само нека, да ја кажам... Мислам дека 2000 и нешто, е, така, 3000 и нешто. Ја кажувам споредбата заради тоа што... Да. Значи, со сите признанија, со сите награди, со целите успеси кои што си ги имал, значи, надвор од земјава и за тоа што си, значи, ти имаш 2000 фоловерси, значи, не си интересен или не те доживуваат како звезда или како некого кого треба да го следат. Па, реално... Дали се чувствуваш навреден? Но, апсолутно не. Апсолутно не, затоа што не можам, мислам, тоа е некако пумпање на его, некој невидливо его пумпање или нешто така, да имам followers па едно друго, па мислам, вие видите девојките го вадат за никот на се сликаат со Бурдж Калифа, со Ајфеловата кула, исто така ги вадат задниците на 80% од сликите кои што ги имаат на Инстаграм. Мислам, сега, ако не е некоја јавна личност која што навистина заработува тоа, во ред, ама ако се другите, мислам, обични некои девојчиња така кои што само сакаат да привлечат внимание за лајк, ако тоа нив им го јача егото, тоа реално е катастрофа. Тоа е еден синдром на, се согласувам со Сергеј што кога кажа дека ние сме конзервативно општество. Тоа е еден синдром на мало граѓанство, значи од римско време, па до источно римско време, па до османлиско време, па до српско, па до бугарско окупација до ден денес, ние некако како, не знам, многу сме сиромави луѓе. И сега некој ако има повеќе од другиот, еј ја имам повеќе од другиот, е сега ќе му покажам ја што кола возам. И тука доаѓа тој
синдром на малограѓанство, на пример. Сакаш да ми кажеш дека јас тоа така го гледам, на пример. Искрено. Дека ние сиромашен народот, па сиромашна ни е и сцената. Да, со овој народ не е работено 30 години на менталниот ментална ментален раст. Не, со менталниот раст не е работа. Мислам, сите ние сме сменети, сме еволуирале. Народот е застанат. Тоа застанат е некаде у многу одамна. Дојде време на Енди Уорхол, поговорката позната, секој ќе биде познат на 15 минути, да биде, да ја гледаме. Ете, така. Снимајќи, кој ќе го снима задникот, кој ќе ги снима мускулите, кој ќе се качи на Бурџ Халифа, кој, секој сака да направи глупост за кратко, за краткорочно внимание. И да, ќе ги добиеш ти 15 минути слава, кои ќе ти донесат не знам што. И сега што да прават тие што работат 10, 20, 30, 40, 50 години сериозно? Да живееме у инстант време, живееме у брзо време. Јас имам голем проблем со тие задници извадени и со тој квази проститут лук. При тоа немам ништо јас против проституција. Је легитимен занает, од секогаш постоел и ќе постои и треба да постои. Меѓутоа, не може никој да каже дека ни една девојка, без оглед на нејзините години, дали имала 17, 18, 25 или 35, кој ќе ја видам натртена, или Мија, кој ќе ги слика градите, свесно го направила тоа, така? Добро. Така ли? Да. Да. Да, така. Ти знае. Значи, секој... Кој си има, ке си слика, бе? Секој постира од себе фотографија каде што си се свиѓа или сака да привлече внимание. Ако немаш со мозок да привлечеш внимание, а може би можеш, ама некако прво треба те видат, треба си во нечи фокус. И ти мапо задникот. Најлесно е, хоп, тангата у задник, клекни, сврти се деме, а, правиш физиолошка потреба и сите, и бам, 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 лайкови, данг, данг. Е, а сега ќе ти кажам вака, значи, им ставаат лайкови. А при тоа, не имам ништо против. Не, не, окей. Сликаш осакаш, ама не се буни. Обратно, значи, што викаш, клекнала со физиолошката потреба и ставаат лайкови. Таа добива самодоверба и мисли дека е важен лик, кој што може да споделува, не знам ама какви мислења, не знам каде. Виртуелно е тоа, виртуелно е луѓе. Виртуелно е, после викаат, ја видели, ја слушна ја, па ја викаат во медиумите, па ја цитираат и ама така. Ама тоа е тоа што го кажав предходно, мајмунлакот многу често знае да придобие внимание, ама тоа не е трајно. Таа истата, таа не може ниту да работи, ниту да продаде нешто утре, туку е тука за сер. Слушай, Танги да продава сега. Може. Танги да продава може, да се натакне во фейк. Може Танги да продава, ако е добар задникот. Па ни тоа. Па ни тоа. Не можеш да, па не можеш да продадеш ништо. Таков лик не може ништо да продаде. Ништо не можеш да продадеш. Само своето тело може. Можеш само да се сликаш, како и да звучи. Не може да го продаде. Може телото не може да го продаде. Не може ни телото. Ја мислам дека најголем проблем е што тие XY личности кои што не се популарни, а сакаат да се популарни на Инстаграм, се огледуваат на личности кои што се виртуелно популарни со многу милиони фоловерси. Сега она мисли дека Карди Би ако се сликала у тиграсто боди, ако го покажала газот изини и позади со не знам каква поза, она мисли се сликала во private jet, ова стои некаде пред влез со луѓето што гледало него Карди Би и се многу скупо поради нејзината позадина. Ова не може да иде да скупо заради тоа што она нема никаква позадина. И корка од лубеница. Корка од лубеница. Денес живееме во едно толку либерално општество генерално низ светот со оваа глобализација со социјалните мрежи што се створи, што ја искрено се сметам себе за пацифист, за полиберален човек и навистина мене па не да кажам не ме интересира и не земам толку при срце кој што постира. Јас би кажал за мене лично што правам. Ја мојот Инстаграм и Фейсбук профил го користам пред се за само промоција за да им кажам на луѓето кои што мене лично ме знаат, кои што ми се драги, на кои што веројатно јас сум им драг. Кога ќе имам концерт, каде ќе имам концерт, каде сум имал настап. Ама она нема концерти. Да, она си го покажа. Кога сакам Златко да кажам. И сето тоа, види Снеже. Тоа е нејзин концерт. Да. Сето тоа е документирано. Она си концерт самата од себе, бре. Може на еден човек само ќе му пее. Она е филхармонија. Може на неколку, може биде групно, мала интимна забава. Тоа е лето во 20 часот. Да, хармонија е у тоалет. И тоа е се документирано доле. Каде сум имал, што сум имал и за слики кои што веројатно мене навистина многу ми се драги. Ајде, некогаш може и ке ставам нека погола слика така, ама пазам и во деталите до каде одам искрено. Пази, ти провери. Не на свако. Гледаш. Ајде, живели. Ајде, на здравје. Нема да те коментира лошо. Дали денес се народ продажба се заради популярност и интимата и приватноста и болестите и несреќите и тагата и болката? Има ли момент кога сте си рекле
Зарем и ова има или ништо не ви изненадува повеќе кога станува збор за желбата за популарност? Мене ништо не ми изненадува заради тоа што сметам дека денес како може би во Македонија ќе зборим за светот кој се ги продаваат сликите од првото новороденче, кој се ги продаваат сликите од свадба, кој се ги продаваат сликите не знам таму од првиот секс, од не знам ништо се продава, кога се тоа може да се заработи, кога се тоа може да се направи милиони, ако може да направиш милиони, ја немам стварно апсолутно никаков проблем, ти ако си јавна личност, да имам и ја дете, ја мислам дека моето дете би продала сликата за некакви си добри пари, така да ја сметам дека не е никаков проблем, кој што може да уновчи, нека уновчи, тоа дете секако се родило, нека е живо и здраво, нека зене милиони и тоа. Отиде, мија до мекици. Мија се продавали се денеска. Па сметам дека и не се продава тука толку колку што треба да се продава, затоа што популярноста и се она што уствари сакаат да го постигнат, го постигнуваат на многу погрешен начин. Крајно и треба се да продадеш ако сакаш да си славен и да заработуваш пари од тоа. Исто мислим. Сериозно? Апсолутно, да. Стварно ме, да, па јас сум треба тој се да... Да се продаде? Ама ти сега не го гледа Иван. Иван не е шоу бизнис. Иван не е шоу бизнис. Фала ти, Мија. Не е шоу бизнис. Фала, Мија ми извади за прашање. Тоа е култура веќе. Ако не го продадеш за пари, ќе го продадеш за многу пари. Јас сум од секогаш, од како сум се појавила пред малите екрани, сум била многу искрена и секогаш сум кажувала се што ме мачи, се што ми е добро, кога ми е убаво, кога патувам, кога ми е тешко. И сметам дека тоа е една од работите зошто моите следачи се врзани за мене. А тоа е мојата искреност и дека во принцип има 90% од мојот живот на таци. Добро. Еве, овдека имам. Сергеј е многу замислен. Може сака нешто да каже. Овдека не. Имам, не. Овдека имам, значи, што не сме да си дозволи една јавна личност, генерално. Чисто да проверите, да видите. Да. Имаше нешто да кажеш? Значи, што не сме да си дозволи една јавна личност? Само да дојде листата до мене. Ајде да дојде листата до тебе, прочитај и да ми кажеш. Па мене ова прво ми паѓа во памет да бара да не плати во кафана. А, е па глупости. Так, знаеш како во земјава? Како бре бараш да не платиш во кафана, ја тоа па. Јас нема да платам. Строго тврдам, строго. Знаеш, ама како го викаш кон убора, ми кажеш, знаеш и која сум јас? Да, така прав. А, добро, па докажеш, па кажи. Не, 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 нема, не буквално ќе кажеш само дечки, јас треба да идам, мене ме бара ти ќе си отидеш. Ама ќе дојде обезбедување, ќе дојде некако треба да се објасни. Не, не, другите Мија ќе платат на место тебе. Они а не, тоа е друго. Ова е сосема прашање, ова е јавна личност. Значи, од аспект на тоа дека јас можам да седнам да пијам кафе и го викам конобарот и му викам јас сум инфлуенсерка, ќе го тагнам кафево, значи не го плаќам. А, од тоа не. Од тој аспект е ова. Мене ми се има Мија. Мене ми се истото своевремено случено. Позната македонска личност од фолк естрада. Своевремено има дојдено и мисли дека она ме почестила со нејзиното присуство. И не сака да ти плати за услуга. Не, она не ни праш. Она се наток ми се изгушка со сите. А, така има кај мене цело време. Кај мене има тоа континуирано, она влага во теле, вика мене ми треба за спот тоа и тоа, вака и вака, вака и вака, ја викам добро, тоа ќе ве кошта толку толку. Толку и толку, а ја мислам дека ќе биде со работка. Па да викам заради тоа што е со работка, затоа што ќе имаме некаква си реклама од тебе и да замислиме дека некаква ќе имаме таргет група групирано што утре ќе дојде од мене да купи. Ете викам вие ќе имате попус од тоа што ќе платите само материјал, тоа и тоа, тоа и тоа нема да платите. А, јас така не сум работела. Јас сум работела само без пари. Иди работај како го мислиш без пари. Јас на пример ми се случува многу често затоа што знам знам која сум на Инстаграм, кога сакам да нарачам нешто онлайн, ако ми се допаѓа нешто, нарачувам од други профили. Од профилот на Тијана, од некој профил кој што е до мене, затоа што не сакам едноставно да си дозволам да ми го пратат без пари и да очекуваат за возврат стори. Така, да. Добро, ајде да продолжиме со овие. Значи, што не сме, рече дека не сме да... Тебе тоа најмногу ти смета. Да, ова, така, ова многу ме погоди. Okay, добро. Ајде едно одберете си, значи да пцуе во јавност, да биде непримерен со колегите, да не ги почитува новинарите, да бара да не плати во кафана или да не остава бакшиш. Па има тука доста недоблесни работи, али ако можам навистина да изберам нешто кое што би присметало на понатамошниот тек на кариерата на некоја јавна личност е да биде непримерен со колегите. А, со колегите. Тоа може буквално да доведе. Ете, културата ми ја зашира. Види, буквално тоа може да доведе кон смрт на нечива кариера. На вистина има луѓе кои што не им ги знаеме табиетите и карактерите на сите луѓе и може на вистина некој да свати нешто сосема лично и да е малце потерсен тип.
од најмала шала, мислам, веројатно на сите им се случило најмала шала, некако некој карши тебе да направи некојаш некој израз на лицето кое што ти си чудо невиден, едноставно. Вау, ја не мислев така, мислам другиве се насмеа што се случило тука. Добро. Сергеј, значи што? Ти кое го бираш од овие што? Кое го бираш од овие? Јас мислам дека најбитната работа е да не возвраќа на коментари на социјални мрежи. Што викаш? Каде во Македонија, јас постигнувам Кјара Ферање, не верувам дека постигнува да врати на сите коментари. Така што да се држиме овде на овој на Македонијава, може да зборим или генерално? Пошто види, генерално возвраќањето на коментарите или контрањето или кавгите селебрити со селебрити, они тоа го прават некојаш и намерно. Ја и мијата сме во Лос Анджелес, ќе се испокараме, ќе се исповреѓаме, ќе заработиме пари од тоа. После 2-3 години ќе се изгушкаме, ќе не видат како пиеме кафе у Беверли Хилтон и уште поголема приказка ќе биде, од која што пак ќе заработиме. А тука за шо? Со кој да се расправам? Јас за тоа секогаш го кажам. Она од мала е научена да се расправа со хиени. Значи влага со хиени, ги кине главите, се гризе и уште исто. А ништо не заработува од тоа? Јас? Па, мислам дека тој дел од мојот карактер многу ги влече. Аха, си заработуваш. Да, си заработувам. Ја па така и патот ме водел живота. Јас сум проаѓал покрај хиени, и денденска проаѓам покрај хиени, црви и секакви существа, нели, бубачки, животини, некои лилјаци, некои луѓе што нели лугенца некои, кои немаат ништо друго освен само ги слушаш позади грб. Толку. И ја мислам дека не треба да се враќа на коментари, ќе го избришеш коментарот ако ми смета или ќе ја блокирам личноста и толку. Сега е да се оправам да се враќам. Одлично бре, блокот излегол од рајот. Одлично таму. Не, јас никогаш не можам да заспиам ако не си кажам. Јас знам често и пишам аман жено, значи. Ола бави кој се, ало, дај малку, како ќе рече, смири се, дупло ќе ја нагази. Таму имам поговорки во овој поголемиот сад кај тебе, гледај напред, напред, Златко, поголемиот сад. Значи ти подели им го, има поговорки таму или некакви цитати, а вие што ли ќе излечем? Еден милион, дали понудата важи? Изволте, понудата не важи. Ајде, ајде, извлечете ако едно, па ќе ми одговорите. Ајде, извлечете се, ама не ми го читајте се. Дај ми едно име. А да не го читаме? Да не го читаме. Да не го читаме. Да не го читате, после ќе ми го прочитате. А ја го прочитав мојето. Ја го прочитав. Ја го прочитав. Ајде. Заборај го. Ајде, даман. Ајде, што е ова сега, читам и што? Да читаш и ми кажеш како си ја сватила или што сакал да каже авторот. Хероите сами се создаваат, познатите ги создаваат медиумите. Хероите се големи луѓе, а познатите се големи имиња. Се согласуваш со ова, не се согласуваш како ти звучи? Па, делумно се согласувам, да. Со тоа што познатите не ги создаваат само медиумите, а ги создава и публиката. А хероите се големи луѓе, а познатите се големи имиња. Добро. Нека биде така. Нека биде. Ајде. Са, ја ли да читам? Да, ајде, читај што има кај тебе. Гледа, чекај, на опачки неам много чари. Сакаш јас да ти прочитам? Не, бе, гледам. До толку ќе стиснам ако. Лошата страна на славата се луѓето кои не ве познаваат, а ве осудуваат. Апсолутно. Да, се слагам се тоа, да. Јас ќе кажам мене. Еве, да не речам сите, 90% од Македонија ме знае на ваков или на онаков начин и ќе речат ја го знам. Да бе, брат, сестро, ти мене ме знаеш или не ме познаваш. Аха, малку така, луѓе ме познаваат. На една рака се бројат луѓе да ше ме познаваат. Така? Кај тебе, Иван, што има? Ајде да видиме. Сите сакаат внимание, само познатите понекогаш немаат мерка за тоа. Добро ви. Сега. Дајте се падна. Да, види, па, веројатно беги од познатите и може би немаат мерка, но го живеат животот на тој начин и тоа го нивниот карактер е таков едноставно исто како што Мија што се борела со лавови и со лавици и сето тоа со хиени, она е лавицата точно, со хиени што се борела, едноставно таков е карактерот на тие луѓе и сакаат дури и што се вели. А кај мене пишува најчудниот дел од тоа да се биде познат е дека веќе не можете да го оставите, да го оставите првиот впечаток. Сите веќе имаат впечаток за вас и пред да ве запознат. Тоа е скроз така, ја мене ми се случува да ја влезем скроз кежуал и со бунда у маркет или ја да сум ресторан и они више да имаат првиот впечаток за мене дека е ти си тој дизајнерот со круната на глава, викам да тој сум. Иако да не знам сум круна и углавно они више имаат некакво мислење за тебе, односно имаат некаква направено
како се вика, мисла, односно слика за тебе, затоа што они мислат дека ти си таков. Так. А не дека може би тоа вистински, може би не. Ми се допаѓаат вашите размислувања, добро е. Сега доаѓаме до моментот кога, како јавни личности, кога се појавувате во медиуми или на социјални медиуми, имаме тука едно осудување или нешто кое што вика каков пример давате. Значи, кога веќе сте во јавност, каков пример давате, па ве гледаат деца, па ве гледаат постари луѓе и така натаму и генерално ве осудувате. Сега прашањето е, дали вие сте виновни за тоа што нели децата не се воспитани или пак родителите се виновни што не им кажале кои се вистинските вредности, па да не гледаат некакви, не знам, вакви задници, такви задници, да не пратат вакви луѓе, туку да пратат луѓе кои што на вистина имаат. Опасна тема отвараш, филозофска многу. Ова е многу за надолго и на широко. Заради тоа што сметам дека прво ниту едно дете, ниту еден возрасен човек не може да се спаси од социјални мрежи, ниту од она што е денеска 21 век, Инстаграм, ТикТок и Фейсбук, колку и да имаш контрола, еве јас сум мајка, имам контрола, но не можам да имам комплетна контрола заради тоа што се многу часови во текот на денот. Се обидувам да видам што тоа Андрија гледа, да не оди во, не знам, екстрема, во нешто што ќе го исплаши, во нешто што ќе го вознемири. Меѓутоа, сметам дека културата и образованието и каква музика слушаш доаѓа од дома и не може да ти го наметне никој од страна. Односно, сметам дека Андрија никогаш нема да знае што е, не знам како се вика, помогнете ми реално шо у... За друга? Ете кој чита за друга. Не, ова сечи. Си кажа. Сечи ова, сечи. Да. Заради тоа што едноставно тоа дома не гледаме и претпоставувам дека и кога ќе го види, не му е јасно, па него не интересира и не го влече. Така што сметам дека од дома доаѓаат тие навики и дека сметам дека децата гледаат и ги интересира она што ги учите вие дома. Дали ќе слушате Битлси дома или ќе слушате Драгана Мирковиќ, зависи од домот, не од тоа што гледаш на социјални мрежи. Ајде сега одговориме на прашањето, по што ти си добар пример во општеството, а по што си лош пример? Можеш ли да ми кажеш накратко? И вие мислите си. Накратко сметам дека сум вистински добар пример за тоа дека и страјноста, и храброста, и вербата во себе на крај се исплатат. Од аспект на тоа дека нели јавноста знае дека сум со Андрија сама од првиот ден и сметам дека поминавме многу тешко време кое што го знае мојата публика за денеска да бидеме на едно сосема друго ниво за кое што сум благодарна и на Бога и на самата себе. Добро. А лош пример си за? А лоша сум, зашто сум лоша? Не знам зашто сум лош пример. Може би за брзоплетоста и за тоа дека не треба секогаш да реагираш апсолутно на се. Не знам. Не имам некој мани Снежа, не знам како да ти кажам. Сергеј, ти зашто си добар пример, а зашто си лош пример? Прво нешто збориш да. За децата. Ако? Што би да прошлаш вам. Има пострашни работи што гледаат деца и возрастни на интернет и на социјални медиуми, заради тоа што интернетот колку е добар, живееме у 21 век, допрва тој ќе прогресира, допрва доаѓа тој метаверс, допрва ќе се соочуваме со работи што сме ги гледале само на филмови. И тоа ќе бидем за многу брзо време, така? Достапноста е инстант, лажни работи, вистински, полуреални, младите се скрос изгубени, така да најбезболната работа е некој дете или некој возрастен човек да ме гледа мене. Или Мија, во споредба со какви страшни, сериозни работи кои влијаат на менталното здравје на младите, се пласирани на социјалните медиуми, на тиктоци, чуда, глупости, инстаграми и се и се што. Другото беше, зашто сум добар? Да, зашто си, зашто си добар пример, а зашто си лош пример? Много е глупо кога треба да збориш за себе, зашто си добар пример. Не благодарно е ми е некако, меѓутоа сметам дека сум добар пример. Како сам можеш да си го најдеш патот, како сам можеш да се избориш за тоа што го сакаш, како сам можеш да бидеш автентичен сам на себе и да се носиш со истото, како сам со две раце можеш да создадеш многу. Сметам дека сум добар пример како човек може да расте сам со себе, а сметам дека сум лош пример за човек што
со две раце знае да направи све и со две раце знае да разбити со све. Да. Добро. А Иван, ти за што си добар пример, добар, а за што си лош пример? За што лош? Па добар пример би рекол пред се дека сум започит према луѓето, према постарите, према секој, да речеме, добар пример сум исто така за амбиција, добар пример сум за тоа што сметам искрено лично за себе, еве најреално ќе си кажам, горд сум што сум неподкупив карактер. Добар пример сметам се дека сум за амбиција, за еден профил, за една слика за себе како што секогаш сум се обидел да изградам на еден најчесен и на најоригинален начин. Се будам со насмевка и сметам дека како човек сум оптимиста, на пример, и сметам дека таа оптимистична енергија, таа позитивна енергија, мислам, не дека се обидувам да ја распространам, но мислам дека ете на некој начин луѓето ја чувствуваат. А негативен пример, па вага сум у хороскоп. Мислам дека тоа е. Мислам да те прашам што си. Мислам дека тоа е доста негативно. Ја сакам да те прашам. Е, па не може да се смени хороскопот. Јас сум дупла. Зошто е тоа негативно? Извини. Негативен пример сум затоа што сум вага. Одговорот. Се вреѓам. Еве, ја риба сум. Добро. Види. Негативно, зашто сум негативен? Па ете ради некоја неодлучност, ради некоја неодлучност, може би да кажам, ајде. Ништо немаш од мојата вага. Овата е некоја твоја вага. Друга вага е ова. Друга некоја вага. Ова е некоја посебна вага. Така, ајде, зашто си добар пример, а зашто лош? Добар пример сум затоа што секогаш сеткам и сјаем. Се шалим. Браво, браво, браво. Дај ми го балонот. Балонот, дајте ми го. Сакам да кажам дека сум добар пример, бидејќи сум покажал на Македонија и на светот дека не е битно од кај си, битно е кај сакаш да стигнеш и битно е колку се трудиш, колку работиш, дека ако веруваш во својот продукт, тој стварно дека ќе стигне далеку. Ако ти си се наменил за на светски пазар, тоа на светски пазар стига, па не може никој против тоа. А од друга страна, лош пример сум за светот или односно за моите Инстаграм следачи, заради тоа што сметам дека имам премногу високо его, секогаш кажам дека сум многу самобендисан и многу себичен и тоа можеби некој го гледа како негативно. Нормално. Чека. Капирели, Кайли Дженер, што да. Го да си го стави на глава, пошто секој интервју. А, мене ми е тоа план да се горе дизајнирам со два лава, лево и десно, нормал. Чекај. Не, два. Астролог. Средина ќе биде, третото моје лице ќе биде лав. И негативен, тоа би рекол дека сум како егоцентрик, дека сум себичен, дека сум самобендисан и дека сум нескромен. Така го има Сергеј во емисија, да не ми искоментира некоја сликичка, ја мислам дека е лудост. Види, ти да некоја. Значи од овие се последниве од Греми наградиве. Значи ајде. Како ќе гледаш? Не, ние ќе ги имаме на оваков. Ајде, слободно. Да му се свиѓала. Ајде, кажи ми. Кој знаеш што? Јас слушам него. Него се го снимајте го. Ја имам тука балонче. Ајде. Што викаш? Што да кажам бе, мајко света побогова на крштење да оди. Ова за со света вода да е попрска. Знаеш како многу е чудно што имаш и друга. Ке сега што политиката во денешно време на самоизразување. Нели секој може да се изрази како сака и ми е гајле. И нека се изрази како сака. Меѓутоа кој што ќе смета дека може да се изрази вака, без оглед на килажа, без оглед на години, треба да е спремен дека секој ќе си го каже јавното мислење или секој ќе каже мислење, се некој ќе каже секој има мислење. Да, секој има мислење, ама секој има и гс, да ми простите на францускиот пак, ќе кажам, заради тоа што не сече, па мислење е релевантно. Така, добро, имаш таму и друга сликичка, ми се затвори. Значи, не се затвора, чека, ја тука сега, може ми една мистанца тука ја да седам до тебе? Може, имаш. Еве, гледаш како луѓе, црново. Луѓе што се стручни, може да го збора тоа. Луѓе што се не стручни, не може. Ова нели е Милјенци? А? Милјенци. Милјенци, нели? Не, прва може да е згодна, немаше толку да му пари. Твојата омилена Мадона. Молим те, смееш да ја коментираш или не смееш? Нема да се скараме заради тоа што Мадона е долга тема. Не можам да коментирам нечи изглед. Добро. Збориш за филери, за корекции, за тие работи. Корекции, она не личи на себе. Што филери, па да се сопнала и паднала на изгледа. И чека сега, збориме не за некој кој е има обележано поп културата 40 години. Не, немам правда и сега. Не, чека. Почна како политичен. Чека, бе, чека. Не. Збориме. Това е икона, факт. Знаеш како, збориме за иконографски лик. Така е. На кој што? Кога Мадона на луѓето им изгледала нормално? Никогаш. Добро, ајде, ова невестава, шо викаш за неа? И Мадона не треба да изгледа нормално. Мадона не треба да изгледа така. Мадона знае шо пре. А дали мене ми се свига дали има поише филери или нема поише филери? Тоа не го објективно. Точно да. Друга ја сака, не може да ја знаеш. Оваа невестичка ваш обикаш. Оваа бебе реджа ли е? Дрпаница, оваа да не е бебе реджа, оваа ќе мислите ми дека е од Грчец. Оу, стварно. Дека ќе оди да ја на она у кораби на наступ.
Е, за тамо, е, на шмајзер да игра. Ама и бујава која ќе ја види. Да, да, на шмајзер ќе игра. На шмајзер? Со лоша екстензија. А, он ми се свига, он ми е супер и ми е кул. А, шо му се овие? Дали му се панталониве толку долги? Модерни се, ти не разбираш. Ајде, ти дрсте до водителство. Ти дрсте до водителство. Ама, многу ме интересува. Е, добро. Дрсте до водителство. Ава? Е, па, добро, ова е од неразбраните, од пектарот. Ајде. Да пуштам та, а ова Шанаја Твин? Шанаја Твин. Шанаја Твин да биде Круела де Вил, дали експрес нарачана, како пластичен костим, нарачан, што не знаеш на кога ќе ти стигне, грешно ќе ти стигне, онака, тешка некоја пластика со коса Зорица Брунцлик, мислам. Ајде. Добро, ова ќе скокнем. А? Театрално, у опера, на сцена, да, проаѓаат тие дизајни, тие креации. Не сум нешто огромен фан, поготово кога ти се гледа само лицето. Е, сега, многу е битно и кој го носи. Да го носи ова Наоми, да. Многу е битно. А иначе, вака да го облече некоја наша, како ќе искоментираш? Еве, лично на некоја наша. Која бе ќе го облече ова? Па не знам. Кој ќе го облече ова? Некоја наша, што ќе рече? Еве, кажи, јавна личност, која да го облече ова? Еве, не знам. Некоја... Ете, може би Калиопи, зашто како театрално. Она да излезе да пее... Нема да ти го облече ова Калиопи. Калиопи у ова ќе изгледа смешно, прво ради колорот и ради бојата. Заради тоа што Калиопи е карактерна, многу и сепак ја гледаш неја улик. И човечево? Хери Стайлз, британец. Не сум нешто фан на овие, не знам што, што и да носи тамо. Меѓутоа, со Хери Стайлз дефинитивно ќе кажам дека тој стил не е сега ништо ново. Тој стил постоел секогаш у поп-рок светот и во Југославија. Југословенските бендови се облакале така и во 80-тите, и во 70-тите години, и светските бендови. Значи, не е таа непозната естетика, нити за мене, нити за луѓе у шоубис. Е, за оваа водителкава, што ќе кажеш? И за мене. Ти правиш грешки утки со косица, да ти кажам право, да. Да. Прво, не ти треба толку долга коса. Добро. Да. Второ, многу поелегантно, пофино ќе изгледаш да се почишаш малку. Што ќе ти кажеш? Да не бидам самовил. Не треба да бидеш самовила, слаба си. Сивата таја ни ја нема смената косата од која ја знам. Епа, епа, ете, тоа е грешката. Значи нешто треба, ама што ќе правдаш, ама си праша сака да чуе и тоа го прави многу транспарентно, многу искрено, ми е драго заради тоа. Друго што ти ќе добиеш ренесанса. Бионсе ќе ти се деси. Ренесанса, да промениш косата на еден убав, вистински начин кој ќе ти донесе една убава промена и која што ќе те извади од моментот на досадност. Заради тоа што јас од тебе од кога те знам, ти си со некоја, со три шишки тука, со овде нешто. Добро. Не, па се тражи, не се гледајте. Давај балонот. И овако. Ама знаеш што? Сите се смеат, знаат дека сум у право. А дека си во право, чека да те изгушкам. Се фала ти најмногу. И не се шишам. И не се шишам. Е, па не се шишам. Да, на крај. Слушај, може ли да кажеме, да ти пукне душата, како беше да ми пукне душата, драги гледачи? Не да ми пукне, мене да пукне, пукне душата. На кој да му пукне? Не, види, не дај Боже на никој да му пукне душата. Не си до толку за да ми пукне душата, али балонот може да го... Да го пукнеме! Само уште подароци да поделам и завршуваме. Види сега джинтер ми направи тука со балонот. Да си го земеш балонот назад. Значи, овде е крајот, имавме фантастична дискусија, имавме многу хумор сменено и многу поучни работи. Затоа, драги мои гости, заслуживте подароци од нашиот генерален спонзор, значи Меркур. Добивате сите, повери Мија, имам и за тебе. Значи, овде имаме Pink Stuff, кои што чистат се, не знам дали чистат некакви си квази звезди, тоа можете да пробате, да видите. Имаме тука од нашите драги пријатели, значи, ова е релаксирачки гел за вени, ако некој многу стои, таму ќе погледнам, нели вие стоите на сцената, може. Да. Но ате, мори, какви вени, не видиш му накалеми на човекот го подрекува. Види, многу спортом, па може нешто да биде. Не дај Боже, не дај Боже. Ате, мори, дето урод за вени многу стои там и она ти фрла урок. Долгорочно. Имаме овде. Баш ке има плави очи. Види се га рекламира тама нека производи, не ги тутне нас, заради тоа што она... Значи, замолувам да замолчиш, за да можам да одјавам договорено. Добре. Ве поздравувам и ви благодарам што бевте со нас и оваа недела. Следите на секоја недела во 17 часот на Телма телевизија. Не заборавајте на YouTube, на Instagram, на Facebook, на TikTok да не гледате. Ве поздравувам. Ајде на плауд за цела екипа поздравувам.